vrz osnova na добиените службени гласници од страна на општините, каде што се објавени одлуките од страна на советите на општините, а беа доставени до Министерството за локална самоуправа. Според нашите информации и обработените податоци, такви одлуки се донесени во 14 општини. Државниот инспектор за локална самоуправа, во согласно со своите законски надлежности, ги презеде следните активности. На одите од извршените контролни врз примените и архивираните службени гласници е излезено на терен и се направени 6 воредни инспекцијски надзори. И тоа, инспекцијските надзори беа направени на ден 29.2017 година во општините Кочани и Штип и на 21.9 беа направени во општините Гергелија, Калатарци, Неготино и општина Велес. Според нашите податоци, значи ние во редовниот инспекцијски надзор го вршиме по приемот на службениот гласник на општината. Има уште 6 општини кои доставија објавени службени гласници каде што се донесени такви одлуки за распишување на референдуми на локално ниво. Општините кои доставија службени гласници во законско дадениот рок се општините Битола, Прилеп, Радовиш, Аеродром, Газибаба и последниот службен гласник бил доставуван од општина Охрид. Одлуката била донесена на 12.9, а службениот гласник кај нас е примен и архивиран на ден 20. Значи, пред да им помине законскиот рок од 10 дена, оние го доставија службениот гласник на општина Охрид, каде што се објавени прописите донесени од страна на Советот на општината. На очекување сме дека две преостанати општини ќе ни ги проследат службените гласници каде што се објавени одлуките донесени за распишување на референдум на локално ниво. Тие се општините Каркош и општина Ѓорче Петров. Така да сакам денес тука да ви информирам по однос на одите од извршените контроли во воредниот инспекцијски надзор и од редовните инспекцијски надзори дека инспекторот одлучи донесените одлуки за распишување на референдум на локално ниво да ги запре со решение и воедно да поведува постапка пред Уставен суд за оценување на уставноста и законитоста на донесените одлуки. За донесените решенија од страна на инспекторот ќе бидат информирани министерот на Министерството за локална самоуправа, Државниот секретар на Министерството за локална самоуправа, градоначалниците и председателите на советите на општините кои ги засегат овие решенија, а преку градоначалниците ќе се бара да бидат информирани и општинските изборни комисии за прекин на понатамошните активности по однос на активностите што им се дава со закон на Општинската изборна комисија. Истите решенија ќе бидат доставувани и до службен вестник за објавување и во рок од 3 дена ќе бидат објавувани и во веб страната на Министерството за локална самоуправа, односно во делот на Државниот инспекторат за локална самоуправа. Јас толку имам, поведете ако имате прашања. Кои се причините поради кои што имате? Причините ќе ги имате во самите решенија кои ќе бидат огласувани во веб страната на Министерството за локална самоуправа, но тргнувајќи се од законските надлежности, односно од член 22 од Законот за локална самоуправа, кај што се црпат надлежностите на општините. Тоа значи што не ја запазиле тоа поставката при носењето на одлуките за референдум, прекрашени се роковите пред избори или? Не се работи нити за едното, нити за другото, туку се работи за изворна надлежност, што е надлежност дадена на општините, по однос на тоа прашање не може да се регулира на локално ниво, бидејќи според сите членови, според член 22
Закон за локално, никаде не се спомнува дека тие активности се во надлежност на општината, односно мигрантите и населување на мигрантите во територијата на општината. Сега за овие 6 рекофта или за сите 12 што доставиле? За сите 12 кои доставиле, сме на очекување, чекаме следните денови да доставуваат и двете преостанати општини. Ако не доставуваат во законско предвидениот рок од 10 дена од денот на објавувањето, пак ќе се врши контрола. Ово сакавме денес да го обелодениме, бидејќи да не бидеме обвинети дека еве се чекаше предизборна кампања, од преди почнува кампањата, овие се активности кои се следат веќе 20 дена, значи по добивање на првиот службен гласник каде што се објавени таквите одлуки.